Финансиската полиција денеска влезе во македонската навигација МНАФ за да го испитува целокупното финансиско работење. Директорот на полицијата Горан Иванов во куса изјава за телевизија 24 рече дека се вршат проверки според надлежноста на финансовата полиција. Според нашите надлежности, ние ќе извршиме проверки за да видиме дали има сомневање за кривичните дела. Контролите ќе бидат направени во финансискиот дел, во процедурите и така натаму. Ќе постапиме според извештајот што е доставен и согласно надлежностите на Управата за финансиска полиција, ќе извршиме контроли и увиди во работењето на МНАФ. Колку дена ќе се задржиме во македонската навигација зависи од тоа на каква документација ќе наидеме и во каков обем ќе биде истата. Повеќе детали за јавноста во овој момент не може да соопштиме. И делегацијата на Европската унија со загриженост ги следи настаните поврзани со националниот провайдер на услуги за воздушна навигација. Отклучила важност на значувањето во компанијата за национална воздушна навигација и поврзаните услуги како и во другите институции да се базираат на заслуга, квалификации и искуство. Подсетуваме на фактот дека Северна Македонија се обврзала да го спроведува законодавството на Европската унија што се однесува на провајдерите на услуги за воздушна навигација. Ова вклучува одредби за обезбедување на независноста на АНСП од државата, обезбедува дека персоналот, особено контролорите на воздушниот сообраќај, ги исполнуваат законските барања за таквите позиции и дека обезбедувањето на услугите ги почитуваат целите на безбедност, ефикасност во трошоците, капацитетот и околината. Очекуваме од државните органи брзо да ги истражат наводите за неправилностите при назначувањето во оваа компанија. Исто така, очекуваме од државните органи да ги истражат извештаите за несоодветен надзор и насилство кон персоналот кој работи во МНАФ. Од Државната комисија за спречување корупција велат дека во случајот со МНАФ нема коруптивни елементи, поради што ќе остават другите институции да се занимаваат со овој проблем. Многу пати претходно сме доставиле препораки и укажувања до влада. Овде се работи за политики и интегритет, за сите јавни предпријатија и акционерски друштва во собственост на владата, за да се надминат проблемите кои произлегуваат од непримена на законите. Инаку нема коруптивни елементи, нема злоупотреба на службената положба. Откако судот одлучи да не определи притвор за упадот во контролната кула на летање за кривично дело, за кое минималната казна е 5 години затвор, денеска се огласи и судскиот совет за делот на постапувањето на судот. Во врска со последните реакции на јавноста за случајот МНАФ, судскиот совет ја известува јавноста дека судовите се независни во своето постапување и одлучување, а судскиот совет во рамките на своите законски надлежности ја следи работата на судовите. Председателот Стево Пендаровски денеска ги прими Александар Тасевски, председател на Струковиот синдикат на контролори на летање, и Горан Гавровски, член на синдикалниот одбор, при што го реафирмираше ставот дека ничи личен или политички интерес не може да биде над правниот поредок и непречиното функционирање на институциите.